Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите тирамису сладолед торта. Почнуваме со подготовка на пандишпанот, во сад за матење ги кршиме јајцата. Го додаваме шејкерот. Матиме со миксер додека не се растопи. Потоа го додаваме густинот. Го додаваме брашното. Мешаме со лопатка додека смесата не се соедини. Смесата ја нанесуваме во тркалезен калап повложен со хартија. Калапот го ставаме во рерна. Печеме 30 минути на температура од 180 степени. Во меѓувреме го подготвуваме преливот. Во тенџере на оган го ставаме шеќерот. Наливаме 120 мл вода. Го додаваме вареното кафе. Откако шеќерот ќе се растопи, го тргаме тенџерето од оган. Оставаме преливот да се излади. Калапот со испечениот пандишпан го вадиме од ревна. Почнуваме со подготовка на филовите. Во сад за матење го ставаме прашоко за сладолед од ванила. Наливаме 200 мл млеко. Матиме со миксер додека смесата не стане пенеста. Пандишпанот го вадиме од калапот и отстрануваме хартијата. Го ставаме на долниот дел од калапот. Потоа го сечеме на половина. Горната кора пандишпан ја оставаме настрана. Го враќаме обрачот на калапот. На долната кора пандишпан во калапот нанесуваме преливот од кафе. Со цедалка го нарасуваме пандишпанот со една лажица мелено кафе. Потоа го премачкуваме пандишпанот со смесата за сладолед од ванила. Врзнеја ставаме втората кора пандишпан. Врзнеја пак нанесуваме преливот од кафе. Потоа со цедалка го нарасуваме преостанатото мелено кафе. Во длабок сад го ставаме прашокот за сладолед од чоколада. Додаваме 200 мл млеко. Матиме со миксер додека смесата не стане пенеста. Со смесата ја премачкуваме втората кора пандишпан. На крупната страна од рендето во калапот ја рендаме чоколадата за готвење. Го ставаме калапот во замрзнувач. Изладената и стегната торта ја ставаме на чинија. Страничниот дел на тортата го декорираме со топчиња, предходно изматен шлаг. За подготовка на овој десерт, нам ни беа потребни 70 минути.